Зошто денешниот ден во Југославија бил многу значаен? Денешниот ден во поранешната Социјалистичка Федеративна Република Југославија бил многу значаен ден. На 29 ноември се славел Денот на Републиката и бил најголем државен празник. На тој ден официјално се одбележувала годишнината од второто заседание на АВНОИ во 1943 година, кога претставниците на партизанското движење прогласиле федерално уредување на Југославија и уставотворно собрание на Федеративна Народна Република Југославија. Кон крајот на ноември 1943 година во Јајце, Хрватска, пристигнале делегациски претставници на народите од сите краишта на Југославија. На заседавањето во локалниот дом на културата биле присутни 142 делегати, а за претседател на Собранието на Кралството Југославија бил избран доктор Иван Рибар. Одлуките на второто заседание на АВНОИ биле прочитани како нешто пред полноќ на 29 ноември, па тој датум е земен како датум за нивно донесување. АВНОИ е конституиран во законодавното и извршно претставничко тело на Југославија. Темелите на Југославија биле поставени во Јајце, а тогаш по Втората светска војна на чело со Тито доживеала успон и била една од најпочитуваните држави во светот. Денот на Републиката по правило се славел на 29 и 30 ноември, а во главните градови на тогашната република биле организирани свечени академии. Со распаѓањето на Југославија престанало одбележувањето на овој ден во сите републики на некогашната заедничка држава, освен во Србија, каде се одбележувал до 2002 година.